Драги гледачи, ова утро се наоѓам во градинката Орца Николов, лоцирана во Карпештри, а денеска сум во групата Цветови, да ги прашаме децата што сакаат да бидат кога ќе пораснат. Бидејќи во овој период тие се веќе предшколска возраст, што значи за неколку месеци ќе тргнат на училиште и се запознаваат со професиите. Денеска ќе ги прашаме што тие сакаат да бидат кога ќе пораснат. Што сакаш да бидеш кога ќе пораснеш? Пијачка па новинарка. Пејачка па новинарка. А како се викаш? Лана. Лана. Браво, Лана. Ајде да видиме ти што сакаш да бидеш кога ќе пораснеш. Јас се викам Дора. Браво, Дора. Што ќе бидеш кога ќе пораснеш? Ќе бидам фризерка. Фризерка, леле, некој ќе ни преубави фризури. А ти, Срца? Јас се викам Михаил. Што сакаш да бидеш кога ќе пораснеш? Полицаец. Браво, полицаец. А девојчето до тебе како се вика и што сака да биде она? Нина. Нина? Што ќе бидеш Нина кога ќе пораснеш? Доктор. Браво, некој ќе не лечи. А ти, Срца? Ама Лана Левска не беше. Не беше Лана Илиевска, вистина. А ти што сакаш да бидеш кога ќе пораснеш? Јас се викам Боријан и кога ќе пораснам сакам да бидам фудбалер. Браво, ќе играш фудбал. А другарчето до тебе како се вика? Јас сум Јован, Што сака Јован да биде кога ќе порасна? фудбалер и тркач. И фудбалери тркач, браво, двајца фудбалери имаме. А тука, кој не е овде, како се викаш? Мартин Којев. Здраво, Мартин, што сакаш ти да бидеш кога ќе порасна? Полицаец. Полицаец. А сестричката до тебе што ќе биде? Што сакаш да бидеш, Сара, кога ќе пораснеш? Продавница за облеки. Браво, Срца. А до тебе кој седи да ни каже што сака да биде кога ќе порасне? Јас сакам да бидам полицаец. И Вања сака да биде полицаец. А ти, Алексеј? Што сакаш да бидеш? Забар. Забар да бидеш, браво. Сега кад бува, па да ќе идеме и кај Лана, ќе прашаме и Лана и Матеа. Сега Лана од тука ќе прашаме, па вака ќе идеме натака. Може? Што сакаш да бидеш кога ќе пораснеш? Сакам докторка да бидам. А како се викаш, не ни кажа? Лана. Лана, браво. А до тебе другарката како се вика? Матеа. Што сакаш ти, Матеа, да бидеш? Пилот и полицаец. Пилот и полицаец, браво. А ти, девојче, што сакаш да бидеш кога ќе пораснеш? Ноктарка. Ноктарка, ќе не ги правиш ноктите? Да. Браво. А другарката до тебе? Јас се викам Надија, ќе бидам пилот кога ќе порасна. Пилот ќе бидеш? Браво. А до тебе, другарчето, што сака да биде кога ќе порасна? Јас се викам Николај. Сакам да бидам виолинист. Виолинист, колку убаво. А другарчето до тебе што сака да биде? Јордан. Јордан си ти, што сакаш ти, Јордан, да бидеш кога ќе пораснеш? Психолог. Како? Психолог. Психолог да бидеш, леле, колку интересна професија. А ти, Срца? Јас се викам Калин, кога ќе пораснам сакам да бидам астронаут. Астронаут, леле, колку интересно и возбудливо звучи тоа. Ајде да ни каже тука кој седи и што сака да биде кога ќе порасне. Кога ќе пораснам сакам, јас сум Мартин, кога ќе пораснам сакам да бидам зоолог. Зоолог, многу интересна професија. А другарката до тебе? Здраво, јас сум Уна, кога ќе пораснам сакам да бидам балерина. Балерина ќе биде Уна. А другарчето до тебе што ќе биде? Здраво, јас се викам Андреј, сакам да бидам кога ќе пораснам сакам да бидам пливач. Пливач ќе биде. А до тебе, Михаил, што ќе биде? Ја ќе бидам кошаркар и зоошкар. Браво, многу интересно, Михаил. А тука кој седи? Кошаркар и фудбал. А како се викаш, не ни кажа? Даријан Јанакиев. И Даријан, браво Даријан. И до тебе кој седи да ни каже што ќе биде кога ќе порасне? Лука. Јас сакам да бидам кога те пораснам голем фудбалер. Браво, фудбалер. А другарчето до тебе како се вика? Јас се викам Димитар, сам кога ќе пораснам да бидам рудар. Здраво, Дијанча. Може да те прашам нешто сега што сакаш да бидеш кога ќе пораснеш? Да. Ајде. Како се викаш и што сакаш да бидеш кога ќе пораснеш? Сакам да бидам докторка. Браво, ќе не лечиш, значи. Браво. А денеска сме со воспитувачката Олга Котавска, заедно ги слушнавме желбите на децата, што сакаат да бидат кога ќе пораснат. Најразлични професии, верувам, влијае и родителите што работат, па тие сакаат да ги
понатаму да ги превземат нивните професии. Навистина интересни слушнавме одговори, но колку можат воспитувачките и негователките од мали ноза да ги препознаат тие таленти кај децата и да ги негуваат, односно и на родителите да им ги потенцираат талентите, па и самите родители да вежбаат со децата. И добро утро до вас. Добро ни дојдовте во Орце Николов градинката. Да, ги препознаваме и ние, верувам и дома родителите ги препознаваат талентите. Децата се сега многу креативни, родителите се повеќе информирани, нели, од минатото, ги запишуваат на најразлични курсови, веќе гледам целата група скоро е насочена и втора активност има после градинката, дали е тоа спорт или некоја друга активност. Интересно е тоа што родителите во денешно време вложуваат во талентите и во способностите на своите деца и ние кога ќе приметиме нешто кај некое дете се разликува од другите, нормално комуницираме со родителите, ќе го насочиме, меѓутоа во денешно време и родителите се многу информирани, се ангажираат и ме радува тоа, затоа што треба на децата да им се пружи шанса, нели, да пробаат. Сега ќе оди на глума, девојчињата гледам на балет, фудбал кај мачки. Да, спортот исто е многу застапен, пливање, фудбал, кошарка, англиски одат од мали нозе и тоа е многу добро што вложуваат родителите во дечињата, а понатаму дечињата ќе си ја изберат нели со текот на годините својата професија, бидејќи кога се мали, нели, желбите се многу големи, имаат различни и со текот на годините една желба имаат, па после ќе им се смени желбата и така да веќе кога ќе подпораснат, можеби ќе знаат после што сакаат.